Тепачка во Беровско Двориште. Се степале тројца жители на селото Двориште на возраст од 39, 69 и 76 години. Го нарушиле јавниот ред и мир. Во тепачката биле употребени дрвени предмети. Настанот е документиран, а против учесниците во тепачката ќе бидат поднесени соодветни пријави, информираат од СВР Штип. Мирот и спокојот на соселаните утрово и го нарушила арголичанка која дивеела во дворот. Се фатила за комшивката на која сакала да ја запали и куќата, но сѐ се завршило добро по интервенцијата на пожарната и брзата помош. Инцидент во полицијата е регистриран и во Штипската дирекција на Управата за јавни приходи. Извесно лице со иницијали ДП влегол во службената просторија на вработена и почнал да удира тупаници по работното биро, да ја навредува, а и упатил и закани по нејзиниот живот. Се работи на документирање на случајот, пошто против ДП ќе биде поднесена соодветна пријава, соопштија од СВР Штип.